Денеска сме особено горди што Струмица е домакин на евроамбасадорот, господинот Самуел Жбогар. Секако претставува голема чест што општина Струмица е дел од новата кампања на Европската Унија, насловена ЕУ за тебе. Она што морам да го напоменам е дека континуираниот растеж на нашата општина, покрај спроведувањето на добрите политики од страна на доскорешниот градоначалник, господинот Зоран Заев, се и од причина на добрата соработка со Европската Унија, секако и нашата умешност во искористување на нивните фондови за корисни проекти. Еве веќе една деценија, започнувајќи од 2007 година, па се до ден денес, општина Струмица се наоѓа на самиот врв во Република Македонија во поглед на искористеноста на фондовите на Европската Унија, па така од КАРЦ и од ИПА програмите на Европската Унија секако, нашата општина има реализирано 13 проекти, за кои Европската Унија одвојуваше 12 милиони евра. Секако, вкупната вредност на тие проекти со директно учество со средства од буџетот на општина Струмица е многу поголема. Јас лично сум особено среќен и горд што Европската Унија во последно време поддржува проекти во областа на заштита на животната средина. За таа цел во општина Струмица во тек на реализација се два крупни капитални проекти, и тоа пречистителна станица за отпадни води во Струмица, секако и канализациони системи во населените места Просениково, Дабиле и Добрејци. Искрено се надам дека таа добра соработка со Европската Унија ќе продолжи и понатаму, се со цел, како што реков, обезбедување за подобри услови за живот на сите граѓани на нашата општина. Исто така, како што веќе кажавте, господине градоначалник, јас исто така многу сум среќен што сум денеска во вашата општина, во општина Струмица, која што е во дел или во рамките на кампањата на Европската Унија ЕУ за тебе, чиј што фокус е заштита на животната средина. Исто така, од друга средина, од друго контекст, што се однесува на животната средина. Јас навистина бев многу радосен денеска што дознав дека вашата општина како фокус има заштита на животната средина. А кога зборуваме за животната средина, исто така општина Струмица веќе има работено на инсталирање на гасификација на целата општина. Вие веќе работите како општина во промоција на фотоволтаичниот систем и исто така на искористување на ред други обновливи енергенси, додека нашиот проект, тоест изградба на пречистителна станица, исто така ќе помогне во пречистување на реката Струмица во вашата општина, во врска со многу добрата соработка која што ние како Европска Унија ја имаме со вашата општина Струмица, за тоа се доказ на бројните проекти кои Европската Унија ги има имплементирано тука во вашата општина, меѓутоа мислам дека најважниот и најголемиот капитален проект кој што се имплементира во вашата општина е изградбата на пречистителна станица, кој што ќе го посетиме подоцна. Благодарам што ме примивте денеска како ваш гостин. Денеска навистина научив многу за општина Струмица, во врска со предизвиците со кои се соочува оваа општина, со што се однесува на економскиот развој, па и на ред други прашања. Ви благодарам, се надевам дека ќе се видиме повторно.